Уште од мали нозе верував во Бог, како да бев родена со тоа чувство. Каде и да одев, што и да правев, знаев дека имам ангел чувар, кој секогаш беше покрај мене. Се трудев да бидам добро дете, затоа што Бог така ке ме сака и чува. Во моето семејство сите беа верници. Сигурно од нив го наследив тоа. Често одевме во црква да се помолиме и да запалиме свеќа за добро на сите. Сега сум во зрело доба и живеам добро. Од време на време исто одам во црква да се помолам за моите најблиски и за оние кои ги сакам. Во мојот град Охрид има манастир Света Петка кој се наоѓа во селото Велгошти. Еден ден изразив желба да одам да преспијам во манастирот. Кога слушна за тоа мојот сопруг, се обиде да ме убеди да не одам. Меѓутоа јас имав одлучено. Кога виде дека не се поколебав, тој одлучи да дојде со мене, иако беше атеист. Беше убав сончев ден. Манастирот сјаеше со сета негова божествена убавина. Доаѓаше по некој верник да се помоли и запали свеќа. Чувствував спокој во душата, мир во срцето и божествена љубов. Ноќта ја преспав спокојно во душевен мир. Беше рано утро. Бев среќна што можам во мир да се помолам пред мојата заштитничка и да ѝ кажам што ме мачи. Се она што ме мачеше го искажав, се помолив и излегов од црквата. По малку време влезе и сопругот и тој да запали свеќа. Седев на терасата од манастирот и уживав во погледот пред мене, пиејки кафе. Се воодушевував на гледката која беше божествена. Од терасата се гледаше мојот прекрасен град Охрид и како круна на врвот Самуиловите тврдини. Сината светлина на езерото како да ми ги галеше очите. Се чувствував како да сум во рајот. Така занесена во убавините го слушнав неговиот глас. Кога го погледнав беше чуден. Не можам да верувам. Не можам да си објаснам, рече тој. Јас в чудо невидена, од тоа што го слушнав, го прашав. Зошто? Што се случи? Како можат свеки да се запалат сами од себе? Само што застанав пред иконата на Света Петка, држејки ги свеките во рака, сами од себе се запалија. Јас си помислив дека може би бил во близина на свеките кои горат и сакав да го убедам во тоа и него и себе. Тој одлучно ми кажа дека бил доволно далеко од запалените свеки. Е, тоа ти се случи затоа што дојде без вера. Тоа е знак од Света Петка дека е присутна во твојот живот, му реков јас. Знаеш, кога доаѓавме на кај манастирот, ти ми рече дека не веруваш, дека доаѓаш со мене само да не сум сама. Света Петка ти даде знак дека навистина прави чуда. Го викнавме и човекот кој се грижеше за манастирот. Тој ни кажа кога се градел манастирот, еден од мајсторите паднал од карпата на која стои манастирот, и за чудо големо тој останал жив, без никакви повреди. Самиот мајстор во тоа време бил в чудо невиден од силата која го задржала пред да падне во провалијата. Од тој ден мојот сопруг на сите пријатели кажува за тоа што му се случи и сега и тој бара често да одиме и да се помолиме. Верувајте, молете се, проштевајте и Божите чуда се случуваат.
Ако ги пратите Божиите знаци, вашите животи ќе се спокојни и радосни. Молитвата е силна кога мислиме добро, а добрите мисли поминуваат низ целото наше битие, одат до Бога и ни се враќаат назад. Затоа мислете добро каде и да сте. Само со добри мисли ќе допрете до Бог и Тој до вас.